Вие мене сѐ ми дадовте. Ми ја дадовте вашата младост, вашите фабрики, по 8% од вашите пензии. Сега јас сакам да ви дадам нешто, а тоа е одмор на овој остров, кој долго го криев само за да ве изненадам, истакна маската на Бранко Црвенковски, со која Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ денес направи уште една пародија за аферата со скриениот имот на Црвенковски на хрватскиот остров Корчула. Драги граѓани, еве денес сакам да ве поканам сите, и млади и стари, и мажи и жени, да дојдете на мојот остров, овде во Корчула. Еве овде ќе можете да видите, да дојдете и да се одморите, за да ви текне на вашиот Бранко. Од вашите Железара, Газела, Годел, Славија, Центро, од ТАТ, Македонија Реклам, Лавци, од цигарите, од нафтата, од бакарот. Еве после да не кажете дека Бранко ништо не направи. Дојдете овде на мојот остров за да си уживате. Така ќе знаете како се трошеа вашите пари кога јас бев на власт. Со овие зборови маската на Бранко Црвенковски ја заврши пародијата која се одвиваше на улица Македонија.